Полициски службеници од секторот за меѓународна полициска соработка, одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Национална единица за сузбивање на криумчарење на мигранти и одделот за криминалистичка полиција сузбија криминална група од Тајван што вршела телекомуникациски измами и трудова експлоатација на државјани на Тајван, при што се приведени 9 лица државјани на Тајван. Криминалната група функционирала во повеќе земји и по првичните оперативни информации за нејзино присуство на наша територија, во координација со полицијата на Тајван и Интерпол, веднаш е пристапено кон превземање мерки за детектирање и нејзино сузбивање. Имено, млади луѓе од Тајван биле регрутирани од страна на така наречени синдикати за да работат во странство. Повеќето од младите не ги знаат сите детали за работата која треба да ја вршат, се додека не стигнат до крајната дестинација. По пристигнувањето тие се физички ограничени во куќата, така наречен кол центар за телефонски измами, и немаат пристап до нивните пасоши и мобилни телефони. Тие се принудени да работат со часови без да им бидат исплаќани надоместоци или плати. Жртвите биле тепани доколку не ги почитуваат наредбите. Така наречените синдикати користат брз интернет за воспоставување на меѓународни разговори. Телефонските оператори од прво ниво се представуваат лажно дека се службеници во банка или поштенска служба или службеници за осигурување. Следно, операторите од второ ниво лажно се представуваат како полициски службеници за да приберат целосни лични податоци и бараат доказ за извршена уплата за некаква казна. Конечно, жртвите се префрлани во трето ниво, каде операторите им се представуваат како обвинител или судија и ги убедуваат жртвите дека ќе бидат соочени со тешки обвиненија доколку не соработуваат и доколку не ги префрлат парите на назначените сметки со цел намалување на казната или ослободување од казна. Во координација со Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција Скопје и добиена наредба од судија на претходна постапка на 7.5.2021 година, извршени се претреси на две локации во населба Бардовци, Скопје. На првата локација затекнати и приведени се 6 членови на криминалната група, како и 25 жртви, сите државјани на Тајван, а на втората локација, еден член на криминалната група и 10 жртви, сите државјани на Тајван. Дополнително детектирани се уште две лица од криминалната група, кои биле сместени во хотел во Скопје, како и уште 4 лица жртви, кои биле сместени во друг хотел во Скопје. Вкупно идентификувани се 39 жртви на трудова експлоатација. По добиени насоки од јавен обвинител, сите обезбедени материјални докази ќе бидат предадени на надлежните служби за спроведување на законот од Тајван, заедно со идентификуваните жртви и лицата идентификувани како членови на меѓународна криминална група за нивно натамошно процесуирање во Тајван, каде се обвинети за повеќе кривични дела.